Филмотна армијата во Скопје денуве отворени се две изложби. Изложбата «Пристапност» и другата со наслов «Дизајн за достоинствен живот» во покровителство на амбасадата на Шведска во соработка со Шведскиот институт. Оттаму денеска ни доаѓа Јана Ѓоргинска од јавна дипломатија и Антон Ираквист, инаку заменик амбасадор на Шведска. Добро ни дојдовте. Добро утро. Добро ве најдовме. Добро ва најден. Браво. Јана, денеска ќе бидете во улога на преведувач заради комуникацијата со Антон. Ајде за почеток да споменаме до кога ќе бидат отворени изложбите и оние кои што можеби денуве ќе сакаат да појдат во Домот на армијата, за каков тип на изложби станува збор, а ние дел од фотографиите ќе ги видиме и на екраните. So I will help with the translation. But first, let's say until when are the exhibitions in the Army Hall and until when people can come and visit them while we're watching the some of the photos that from the exhibition, if you can tell us that. Yes, so the exhibition was inaugurated on the 4th of October and it will last until the 16th. So it's an exhibition that is free for the public and it's completely free to get in there, and you can take your children, and we have a ramp so disabled people are also able to get inside. So it's open until the 16th. Изложбата, значи се изложбите се отворија на 4 октомври, ќе бидат отворени до 16 во изложбениот простор на Домот на армијата. Отворени се за јавноста и секако може да се дојдат и со дечиња и во колички, пристапен е просторот. Значи до 16. За какви изложби станува збор, односно за какви дела и која е првичната цел, можеби група или пак која е пораката која треба да ја добие индивидуално секој посетител и наблюдувач? So, what are these exhibitions about? What is the message that the exhibitions want to give to each visitor? Mm. So, we have two exhibitions. The first one is called Accessibility, and that consists of a photo exhibition with stories depicting 25 people, 14 Swedish people and 11 Macedonian people. And these are disabled people with different handicaps. And you can see that they are still able to enjoy life as much as we can, or probably even more. And you can read about how they manage to enjoy their life in their own way. And then we also have an exhibition showcasing 22 innovative Swedish products that make life easier for people with disabilities. Значи, за две изложби станува збор. Првата, Пристапност е наречена и таа се сочинува од 25 фотопортрети на лица со посебни потреби, 14 швегани, 11 македонци. Имаат различни попречености и секој од фотопортретите е пропратена со една куса приказна, преку која што може да се види како тие уживаат во животот, понекогаш дури може би и повеќе од нас, и кои со кои предизвици се среќаваат и кои се нивните успеси. Втората изложба која што имаме е «Дизајн за достоинство» и таа сочинува 22 иновативни производи, значи шведски иновации, кои што целат да им го олеснат животот на овие лица и нивните негователи. Верувам дека во Шведска има многу... Многу е полесно, веројатно, да се снајдат ваквиот тип на луѓе, значи лица со попреченост, но каква е ситуацијата во Македонија? Знаеме, ние постојано апелираме дека треба да научиме да живееме со различностите. Со какви проблеми се соочуваат луѓето конкретно во Македонија и што би кажал господинот за ситуацијата во Шведска? So, briefly, what would so people with disabilities face many challenges? So, if you can tell us what is the situation in Sweden and a bit what are the challenges that people face here and there? So Sweden is a pretty small country. We have a population of about 10 million people, even though that's somewhat bigger than here in Macedonia. It's not so small. It's okay. But actually, if you count how many of these people have disabilities, you come up with 1.5 million, which is more than most people might think. But these people still have the same right to enjoy life the same way that we do and participate in a dignified way. So Swedish legislation has been adopted to make sure that they have all the same possibilities to go to work, to attend schools,
to get by in traffic and to read, even though they are blind, through special techniques and equipment. Значи, Швидска е релативно мала земја, ние сме 10 милиони, но ако се проверат бројките за тоа колку од нив се со лица со посебни потреби, се доаѓа до бројка од 1,5 милион, што е можеби повеќе од што би очекувале луѓето. Но во Швидска се гледаме да осигураме дека и тие како и значи лицата со посебни потреби и оние кои немаат посебни потреби да можат еднакви пристапи да имаат и на еднаков начин да може да придонесат исто така во општеството и на еден достоинствен начин. Затоа е воспоставено, значи ставено е во функција законодавство кое што се осигурува дека ќе имаат еднаков пристап во училиштата, дека еднакво можат да ги имаат сите помагала кои што им се потребни и за да се движат слободно, да речеме разни ни се обраќаат разни помагала или пак доколку се слепи да може да читаат. Да, но каква е ситуацијата бе во Македонија? Дел од изложбата говори, односно представува лица кои што нели живеат во Македонија, функционираат во Македонија, веројатно имаат и отежнато функционирање заради тоа што не сите нели работи се средени кај нас. Со какви најчесто проблеми или предизвици се соочуваат кај нас лицата со попреченост? So... Не знам дали е достапно да се оди со инвалидска количка во автобус. Тоа If you want, I can also share information about this. And it's about what is the situation in Macedonia? Are these people, because the exhibition features also 11 Macedonians, and how it is for them to move around in this society? What are the obstacles they face? For example, can they take the public transport? Is it accessible or not? I'm not an expert on the situation here, I'm afraid. I've only been here for actually a month, and this is my first time on Macedonian TV, which I'm very happy for. But I think when one walks in the streets of central Skopje, there aren't that many people with disabilities that you see. And I don't think that's because there are no people with disabilities in Macedonia, but probably because there isn't the same kind of opportunities for them to go out in the public as for people without disabilities. And this is, of course, not only a Macedonian problem, but a general problem in the whole world. But maybe, Jana, you know more about the situation locally. Значи, вели, јас сум тука во Македонија само еден месец и ова е моје прво гостување на македонските телевизии. Во тие месец дена, оно што можам да го кажам е дека кога ќе излезе човек на улиците, не гледа толку много лица со попреченост и веројатно не е тоа затоа што ги нема, туку затоа што може би имаат предизвици да се движат низ, да речеме, централното градско подрачје. Што не е само проблем тука, во оваа земја, него тоа е проблем со кој што се соочуваат во светот. Оно што јас би го додала во сето тоа е се дел од приказните кои што тие 11 мина кои што ги поканивме да бидат дел од нашата изложба, ги сведочат, а тоа е дека да, има предизвици, меѓутоа дека тие неверојатен дух носат со себе. Затоа би ги поканила на вистина јавноста да ги посети, затоа што многу од нив се, да речеме, дел се со церебрална парализа, дел се слепи, дел се со Даун синдром, значи најразлични, дури и ретки болести. Меѓутоа, покрај предизвиците ти успеваат да најдат начини како да ги премостат. Повикот секако е не само во Македонија и секаде во светот, секогаш да се дава и повеќе, и токму ние тоа сакавме да го направиме со изложбата. Малку да кренеме свесноста. Едно нешто би сакала само исто да истакнам, and you can join me, this is the, дека еден конкретен број, да речеме, чекор напред, што е направен со ова, не само со овие изложби, него воопшто со работката и со нашите локални партнери, е што сега тој простор е достапен. Тоа е благодарејќи на Дајте ни крилја. Значи, ете, еден чекор по чекор може да се помага, дури и кога институциите може би малку доцнат во некој работи. So, yeah, I mentioned about that whatever challenges are, there are chances that one can keep, and one is the ramp, for example. You may want to comment on that as well. Најважните нешта или пак клучните моменти кои што би требало еве нашето општество да ги превземе или пак да ги преслика од страна на шведското функционирање, дали во областа на оваа група на граѓани или пак воопшто на одредени други сегменти во општеството кои што
би биле од благодет или пак од полза за подобро функционирање и на оваа група на граѓани, но и општо за општеството. What would you say would be one, let's say, key ingredient or something that the Macedonian society, not only for the people with disabilities, but in general, can take as an example from Sweden? I think in Sweden, when you cross a street, you see the traffic lights, but in Sweden you also hear a ticking sound, beep, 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 which tells people who are blind whether or not they can cross the street. I think that's a very simple innovation and very clever and very non-expensive for municipalities to purchase, and you don't have to buy it from Sweden, of course, but I think that's something that makes life easier for a lot of people without, of course, hurting anyone else. So that's something that I'm proud of, that you can see everywhere in Sweden. Добро, титкањето на семафорите го имаме и овде на поголемиот дел од раскрсницата. Самиот амбасадорот посочи на еден пример во Шведска, што во улиците секаде покрај семафорите постојат и звучни семафори, така да ги речам. But they say the ticking you can hear here as well on some of the crossroads. Тоа е многу добро. But I think the key message that I have and that we have with this exhibition is that these people should not be seen as patients. They should not be seen as people who we need to take care of because we feel bad for them, but they should be seen as citizens just like us, who have the same rights as we do. And it's not to be nice to them that we're doing this, it's because they have the rights to all of these opportunities to live a dignified life full of joy and being participants of this society. Вели многу добро што ете може и тоа да се најде тука, бидејќи еден, да речеме, лесно пристапив начин да се помогне на лицата, но вели клучната порака што јас би сакал да ја принесам и воопшто што ние како амбасада и Шведска како држава сака да принесе е дека како нови луѓе не треба да се гледа како на пациенти. Тоа се еднакво граѓани колку и ние и не треба нив да треба да им се помогне затоа што ние чувствуваме, да речеме, жал затоа што нешто не може да направат како нас, туку напротив затоа што тие го имаат правото на истите услуги, на истите можности, за да можат и самите да придонесат. If I may add something, нешто што би сакала јас да дополнам, кое што втората изложба «Дизайн за достоинство» ја покажува, што би го зела јас како едно нешто, еве македонка која работи за Шведска амбасада, а кое што е нешто што би сакала како порака да го пренесам кон останатите во нашето општество, а тоа е дека успешен е рецептот кој ги има сите состојки и таа состојка на сите да сме вклучени со во своите капацитети е пораката на таа дизајн за достоинство. Сите тие иновации покажуваат учество на различни сегменти од општеството, на IT техничари, на архитекти, на дизајнери, значи секој може да придонесе. Тоа е, мислам, едно нешто што може да го знаме. Ајде вака како за пред крај да ги споменам и следните активности. Викендов ќе се одржи првиот меѓународен конгрес, ми споменавте, за што станува збор? So let's, we're coming close to the time limit, so let's say what's going to happen next. Now there is this Congress this weekend, so if you can share some of the activities that will happen then. Yes, so one of these models that you can see in the exhibition in the Army Hall will actually come here. Sara Shamlo, she is legally blind. She will come here with her cute dog, her guide dog. And she will have two lectures on how it is to live with a guide dog, and also about Braille, this way that legally blind people can read. And then we also have Patty Johansson, who is coming from Happy Hudik. It's a project in Sweden enabling people with disabilities to take part in theater. And he will also make a presentation.
Да, значи викендов се случува тој прв меѓународен конгрес на лица со посебни потреби во организација на Дајте ни крила и таму ние ќе имаме два гости, една од моделите кои што значи чвегјаните кои што се прикажани на фотопортретите во нашата изложба, Сара Шамлу ќе дојде, таа е слепа, ќе дојде со своето куче водич Бриз и ќе има свој две предавања за кучиња водичи, едното и другото е за Брејова азбука, азбуката која што користат слепите лица за да читаат, а ќе ни гостува и Пер Јуансон, кој што е основач на Срекниот худик, една театарска трупа, проект во Шведска кој што е започнат за да ги пред 20-ти на години за да ги кој ги вклучува лицата со посебни потреби во креирање на културата, театарска трупа. And I would also like to thank our local partners, Give Us Wings and Holistic, who have made this possible. Тој сака да им се заблагодари на партнерите што ги имавме, Holistic кој што го продуцираше македонскиот дел од изложбата и Дајте ни крила со кој што ќе биде. Добро е ако преку оваа изложба и воопшто преку овој начин на комуникација успеаме барем малку од малку да го подобриме нивото на свесност кај граѓаните, но и кај целокупниот општествен систем за тоа со какви очи гледаме кон оваа категорија на граѓани, а спомена и заменик амбасадорот, и ние исто така потенцираме дека овие луѓе се исти како сите нас и дека не треба да ги гледаме никако поинако отколку од само како нормални луѓе. So yes, as you've mentioned, these people have to be seen as citizens, normal citizens, as we all are, and we hope that that's going to be something that these exhibitions and activities like this will at least bring about into the focus. Ако ми дозволите, аз би кажала Ема нешто што кажува, една од моделките што ги имаме ние македонки, она е слепа, е пианистка. I will share Emma's story. Та на својата сестра и кажува кога дека ти вика ти ми велиш јас дека сум слепа затоа што не гледам, меѓутоа дека мек имам пречка, а вика ти мислиш дека ти немаш пречка што не знаеш да свириш пијано. Нели не постојат пречки, вика, постојат само предизвици. Одлично кажавте, така и ќе го заокружиме денешниот разговор. Ви благодарам за гостувањето, а ние ги покануваме, ја покануваме целата македонска јавност до 16-ти, рековме, октомври во Домот на армијата да ги посетите овие изложби, да ги погледнете и доживеете приказните на 14 швегјани, 11 македонци и да научите да живеете со различностите. Продолжуваме со денешна во утринска на Телма.